Министерот за правда Блерин Беџети денес го посети Основниот суд Скопје 2, кој е најголем граѓански суд, се со цел да се запознае со применувањето на измените на Законот за парнична постапка. Тој изјави дека е задоволен од примената на овие измени и истакна дека со истите ќе се намали траењето на парничните постапки. Сите постапки да онака како што налага Законот за парнична постапка да бидат пократки, поефикасни и сме задоволни од ова што денеска го слушнавме од претседателот на Основниот суд Скопје 2 и во континуитет ќе продолжиме да размениме информации и мислења и да ги следиме примените на законите во судовите. Председателот на Основниот суд Скопје 2 Бекир Шаини нагласи дека со измените во парничните постапки ќе биде подобрена ефикасноста на судот и ќе се намалат предметите, а тоа значи дека граѓаните ќе бидат позадоволни поради тоа што за пократко време ќе можат да дојдат до пресуда или до некој друг документ. Со овие измени судот ќе добие во време што значи дека ќе подобри ефикасноста, квалитетот на судските одлуки, а исто така и граѓаните ќе бидат задоволни што на време ќе добијат и пресуда и она што го барат од страна на судот. Очекуваме и намалување на приливот, а исто така и завршување на повеќе предмети. Сметам дека граѓаните немат веќе да чекат траење на постапката со години, имавме ние траење со 25 години, 15, а сега тоа е сведено на, може да речам дека тоа ќе биде сведено на година, година и 3 месеци со оглед на сложеноста, каква ќе биде и сложеноста на предметот. Председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски истакна дека судовите се подготвени за спроведување на измените во Законот за парнична постапка. Судиите и вработените во судовите се обучени и спремни да го применуваат Законот за парничната постапка и сите оние технички проблеми со кои што се соочуваме ќе бидат отстранети во најкус можен рок, така да во целост примената на Законот за парнична постапка би можеле да ја очекуваме за многу кратко време. Тој додаде дека во текст се обуки за спроведување на Законот за кривична постапка. Со измените на законот се спречува одолговлекувањето на постапката пред судовите, решавање на спорови преку медијација кон вонсудски начин, автоматизиран компјутерски систем за управување со судските предмети, тонско снимање на рочиштата, како и многу други одредби кои имаат за цел да ја подобрат ефикасноста на судовите.